Владата на седница ја усвои програмата за развој на туризмот на Република Македонија за 2019, а беше разгледана и информацијата за основање на туристичка развојна зона Матка во општина Сарај. Владата даде препорака град Скопје во рок од 30 дена да обезбеди постоечка документација за изградба на спортско-рекреативен центар Езеро Треска во општина Сарај, а Министерството за економија во рок од 4 месеци до Владата на Република Македонија да достави информација за текот на активностите за основање на туристичката развојна зона Езеро Треска во општина Сарај. Поради остварување на заедничка цел и интерес за финансиско учество за изградба на проект за ревитализација на езерото Треска, со што езерото повторно би се ставило во функција на граѓаните, градот Скопје минатата година донесе одлука за воспоставување меѓуопштинска соработка помеѓу град Скопје и општина Сарај за изработка на проект за ревитализација на езерото Треска, каде градот во соработката ќе учествува со 7 милиони денари, средства обезбедени од буџетот на град Скопје. Според претходни изјави на градоначалникот Петре Шилегов, студијата за езерото Треска, изработена од претходното раководство, можеби ќе се употреби за изработка на проектот за ревитализација на езерото, кое било место за релаксирање на Скопје низ цели 20 години, се до 1998 година, кога истото е затворено за капачи поради загаденоста на водата. Најголема пречка за реализација на овој проект претставува прочистувањето на водата во езерото. Минатата година се изработуваше колекторски систем на реката Треска, со што водите пречистени ќе влезат во Вардар. И тој систем кој се гради се наоѓа пред влезот на езерото Треска, што значи дека води поминати низ колекторот ќе влезат во езерото. Инаку, рекреативниот центар Треска е изграден од 1978 година со средства од самопридонес на тогашните граѓани на Скопје. Инаку, езерото се протега на површина од 136.000 метри квадратни, длабоко е 1,6 до 3 метри и има капацитет од 10.000 капачи, а површината под зеленилото во овој рекреативен центар зафаќа повеќе од 186.500 метри квадратни. Овој рекреативен комплекс Езеро Треска во 1978 година свечено го отворил претседателот на поранешна СФРЈ Јосип Броз Тито при неговата посета на Скопје.